Добро вечер со топ тема на ваша страна. Дали го одобрувате влегувањето на демонстрантите во собранието на 27 април? Кој стои зад упадот во парламентот? Дали полицијата овозможи да ескалира насилството? Очекувате ли фер судење по настаните во собранието? Дали изборот на Талат Џафери за претседател на собранието е легитимно? Каков е ставот на граѓаните по овие прашања, покажа најновата анкета на Телма и МЦМС изработена од Дем Проспект, која вечерва ја презентираме во топ тема на ваша страна. Резултатите од анкетата ги дебатираат Александар Кржаловски, извршен директор на МЦМС, Марија Аристевска, извршна директорка на Центарот за истражување и креирање политики и универзитетскиот професор Сефер Техири. Секако, веста на денот е предавањето на мандатот од страна на претседателот Ѓорѓе Иванов на Зоран Заев. Останете со топ тема на ваша страна. Добро вечер за моите гости кои ќе коментираат резултатите од вечерашната анкета, која е спроведена телефонски врз репрезентативен примерок од 1000 испитаници и е спроведена од 10 до 15 мај. Веќе најавив дека сепак веста на денот е примопредавањето на мандатот од страна на Иванов на Заев, нешто што се очекуваше, меѓутоа сите некако бевме скептици кога ќе се случи, дали ќе остане до 19 или не. Господин Тахири, вие што сметате? На што се должи ретирирањето на Иванов во однос на неговите така наречени цврсти ставови во однос на прашањето, особено за платформата и гаранциите што ги бараше од страна на Заев? Прво мислам дека претседателот Иванов во овој период се обиде да се покаже како лидер. Тоа не му успеваше сите овие години. Ова му беше некако моментот да се покаже дека е сепак некаков државник кој што се грижи за уставноста и така натаму, но мислам дека неиздржаните аргументи кои што ги користеше цело време во однос на програмата на владата на Република Македонија, бидејќи јас сум истакнал и во други дебати дека програмата на владата всушност е компилација на политичките програми кои што беа на СДСМ План за живот и нормално програмата на ДУИ и на Алијансата на албанците и на партијата БЕСА, бидејќи определбите кои што се во декларацијата на политичките партии на албанците всушност се програмски определби на политичките партии на албанците. Програмата на владата содржи две клучни барања кои што се во декларацијата. Тоа се официализирањето на албанскиот јазик како службен јазик и вториот сегмент е економската еднаквост, односно економската еднаквост помеѓу граѓаните со регионалниот рамномерен развој. Мислам дека тоа е добро и за општините кај што живеат не само албанците, и турците, и ромите. Сепак денеска Заев не отиде со подписи на албанските партии и македонците. Мислам дека фактот дека политичките партии на албанците ги дадоа подписите за формирање на парламентарното мнозинство, смета дека немаше потреба од дополнителни гаранции, бидејќи тоа не е содржано нити во Уставот, нити во законите на Република Македонија. Претседателот имаше една изјава во која што истакна дека ќе постапи според Уставот. Уставот му вели дека он е должен да го даде мандатот, тоа го направи денеска и според практиката. Ова е денешната практика и мислам дека ништо невообичаено не се случило. Он постапил, неговите постапки пред давањето на мандатот беа, мислам, спорни, контрадикторни и така натаму, бидејќи немаше никаква потреба од таа улога која што се обидуваше да ја одигра, бидејќи ќе се види, ние ќе бидеме
дај Боже здрави и живи, ќе дојдеме по една година во твојата емисија или во други емисии, Македонија нема да се дели, нема да се федерализира, ќе си остане таква каква. Ристевска, какво е вашето мислење со оглед на одолговлекувањето на Иванов? Најпрво него даваше мандатот, бараше гаранции, се подпираше на платформата и слично, за да денеска сето тоа го направи, можеби под притисок на меѓународната заедница, можеби под притисок или под влијание на посетата на Хуитли, па на крај испадна дека се што кажа како да повлече. Јас најпрво би сакала да се осврнам на она што зборуваше колегата Тахири. Сметам дека точно е во нашиот устав пишува дека председателот е должен да го даде мандатот. Ова одредба е превземена од хрватскиот устав, во суштина во македонскиот устав, каде што позицијата на хрватскиот председател е сосема различна од онаа во Македонија. Македонскиот председател има највисок легитимитет во политичките системи од Европа, заради тоа што во суштина има посилен изборен легитимитет и од Хрватска и од Франција. Во суштина барање да во нашиот систем кој што овозможува да биде избран председателот во вториот круг само доколку има 40% излазност, го прави неговиот легитимитет многу посилен. Од таму во суштина неговата улога не е само да даде насока кој ќе ја формира владата, односно да го даде мандатот, туку многу се подсврсти неговите надлежности, а најглавната надлежност која што ја гледам во контекст на оваа ситуација е она надлежност за штитење на уставниот поредок, каде што дури има можност да прогласи вонредна состојба во случај да биде загрозен. Неговото толкување беше дека тиранската платформа во суштина го повредува уставниот поредок на Република Македонија, има ризик да го наруши истиот и заради тоа се постави како бранител на уставниот поредок. И од таа причина во суштина можам да кажам дека не се сложувам со господинот Тахири, дека праксата е да се даде мандатот. Напротив, во македонскиот историја на независна Македонија имаме пракса кога председателот многу пати во случај кога се не многу пати, туку еден многу значаен случај на почетокот од независноста, кога председателот Глигоров не го даде мандатот после враќањето на мандатот на Гошев, на Гогов, на Костовски. Во случајот имаше парламентарно мнозинство, да не влегуваме сега во дебата за нешто што не сакам да кажам дека праксата е да може председателот да одбере на кого ќе му го даде мандатот, кога ќе биде вратен. Не донесеше денеска гаранции како што бараше Иванов, требаше да не го даде мандатот? Не, јас велам дека и да не го почитува тоа уставно. Не, јас велам дека напротив, не е точно дека праксата е ако се врати мандатот дека на вториот што ќе формира парламентарно мнозинство дека може да му се даде мандатот. Ја велам дека ние имаме пракса во нашата историја каде што председателот има дискреционо право да не го овој пат бараше гаранции и тоа беше за да ја смири кризата, за разлика од председателот Глигоров кој што постапи различно и кој што рече за да нема судир, дајте да формираме експертска влада. Значи имаме две пракси во две многу слични ситуации каде што председателот се потврдува има дискреционо право дали да го даде или не го даде мандатот. А во однос зашто го даде мандатот, мислам дека има само два одговори. Едното е дека има определен договор меѓупартиски, кој што се уште не е јавен и знаен за јавноста, и второ дека ВМРО се повлекува од битката со тоа што нели овозможува на поддржаниот од ВМРО избран нели председател Иванов да го додели мандатот на Заев. Кржаловски, вашето мислење со оглед на тоа што двајца имаат различно мислење, токму вашето сега ме интересира во ситуацијава. Веројатно некаде помеѓу. Некаде помеѓу, да, прво добро што се случи ова, беше, би рекол, очекувано, но имаше неизвестност дали ќе се случи воопшто, согласно претходните епизоди од изборите на ВАКА, и кога, дали ќе се почитува, некој очекува утре тоа да биде,
кој ќе замине на пат, меѓутоа денеска некои символика некоја гледаат со почетокот на протестите од СДСМ пред 2 години, 17 мај, но за да ги занемариме тоа, сметам дека е добро, дури се чувствува некоја надминување на тензијата денеска, што траеше долго во очекување дали ќе има можност да се состави влада. Второ, нека во однос на гаранциите и на декларацијата на односно тиранската платформа, како што се нарекува во повеќето медиуми и во реториката на партиите, и јас се согласувам со господин Тахири дека барем 13 точки од тие 19 ги истраживме, ние ги прочитавме програмите колку што беа достапни и се содржани најмалку 5 кај БЕС, најмалку 10 кај Алијансата и 12 или 13 во ДУИ. Значи голем дел од тие се содржани. Не ги забележав ја, ама е добро што подетално е прочитал програмата на Заев Тахири и идентификувал две, јас не можев да идентификувам точки од платформата во таа програма, но добро е што има и тоа ќе се покаже сега на дебатата за владата, која всушност ова се што беше дебатирано овие 2 месеца, требаше и треба да се случи на точката за избор на нова влада, кога оваа програма ќе биде презентирана. Ама во таа програма сигурно нема точките за геноцид, ги нема веројатно и за химната и јазикот, кои беа поконтроверзни и поекспонирани во јавноста. Сега ќе остане прашањето на јазикот или двојазичноста на целата територија како едно од клучните прашања која веројатно ќе се дебатира сега кога ќе биде на седница на собранието, изборот на новата влада, и тука ќе се покаже она што некои денеска го споруваат, председателот Григоров, председател Иванов го кажа дека за него е доволно што во почетокот на гаранцијата пишува Зоран Заев во името на мнозинството парламентарно, дека ги содржи и ја содржи поддршката на партиите на етничките албанци. Но прашање колку сега од таа декларација или платформа е содржана во таа програма и дали партиите кои ги дадат тие 67 подписи ќе гласаат за таква програма. Допрва треба Заев да состави програма и да ја презентира. И собраниската дебата, која таа што требаше, ова што се одвиваше по погрешна точка од дневниот ред според мене 2 месеци, треба да се одвива сега, кога ќе биде таа точка на дневен ред. И дури мислам, дури ВМРО-ДПМ воопшто не се вклучува во расправата, ќе се покаже колку и што всушност се договориле СДСМ и трите партии, и прашање како беше што не гласаше за Талат Џафери, прашање дали сите 67 ќе останат доследни на дадените подписи. Добро, ова ќе биде интересна ситуација, особено затоа што во пресред доаѓаат локалните избори и верувам дека секој ќе сака да си го држи своето право да добива гласови, можеби и на националната карта, како што и до сега правеа, но тоа останува да го видиме. Вечерва сме тука за да искоментираме дебатата што ја направи Проспект за Телма и МЦМС, и првото прашање исто така се однесува на улогата на Иванов во однос на кризата и колку тој придонесувал или успеал да влие на разрешницата или услужувањето на политичката криза. Затоа да го видиме одговорот на ова прво прашање на граѓаните, колку Иванов придонесувал за смирување или пак за влошување на кризата за овие месеци. Председателот Ѓорѓе Иванов денеска точно напладне го додели мандатот на Зоран Заев за состав на новата влада, но неговата улога во изминатиот период веројатно ќе биде и натаму предмет на анализа како од политички аспект, така и од уставно правен. Затоа го имаме и првото прашање во денешната анкета, кое што се однесува токму на улогата на председателот Иванов во изминатиот период, односно дали со неговото однесување тој придонесе за смирување или влошување на политичката криза. Одговорите се дека 48,6% сметаат дека председателот Иванов со неговото однесување придонесе за влошување на политичката криза, 38% сметаат дека придонесе кон смирување на политичката криза, 13,4% се е бројот на оние кои што одговориле дека не знаат или одбиле да одговорат. Некаде
че околу 10% поени е разликата во ставовите дали Иванов придонесуваше кон подобрување или влошување на политичката криза. Затоа има специфични показатели, а тоа се пред се монолитниот став кај албанците и поделеноста кај македонците, но и огромен јас во ставовите ако се споредат податоците според партиската припадност на испитаниците, но еве тој дел од податоците го оставам за анализа и аргументација во натамошниот тек од дебатата. Жане? Да, ова беше одговорот на првото прашање. Однесувањето на Иванов придонесува кон смирување на политичката криза, 46,7% сметаат така. Однесувањето на Иванов придонесува кон влошување на политичката криза, 37,6% од македонците сметаат така. Меѓутоа кај албанците, како што веќе најави Боби, 86,2% сметаат дека придонесувало однесувањето кон влошување на кризата. И тука се гледа разликата во мислењата, Тахири. На што се должи оваква голема разлика? Од една страна знаеме дека кај албанците Иванов и не е признат председател кај ДУИ, например, кај голем дел од албанците тие него ни прифаќаат за председател, ниту пак лидерите на партиите сакаат да дискутираат со него. Значи, легитимноста на Иванов како председател се оспорува од страна на политичките партии на албанците, не само од ДУИ и од другите политички партии, иако на председателските избори која беше избран Иванов, има податоци кои што се во ДИК, кои што може да се проверат, во кои што може да се види дека во одредени средини каде што живеат албанците имало гласање, значи во кои што меѓу другото и Иванов добил не велам многу гласови, но одредени гласови меѓу другото и заради постигнувањето на тој резултат кој што го имаше. Но настрана од тоа сакам да кажам дека улогата на председателот Иванов во овој период беше најмалку кажано чудна. Значи, според мене беше улога на политичар, на човек кој што е приврзаник на одредена политичка партија и на некој начин беше само екзекутор на тоа што му беше наредено веројатно од неговата партија ВМРО-ДПМН, бидејќи друго објаснување нема. Значи, он во ниту еден момент не се обидуваше да се покаже како вистински лидер кој што се грижи за значи да не дојде до влошување на кризата. Да го правеше ова председателот Иванов, а можеше да го прави пред 27 април, значи немаше да дојде ни до судери во собранието, немаше да има значи влегување на граѓаните, веројатно немаше да има на некој начин страв за понатамошна ескалација интраетничка, па дури и интеретничка. Само да подсетам дека Иванов вечерта не ги осуди насилствата во изјавата. Добро, Иванов таа вечер беше збунет, нормално ситуацијата беше таква, он излезе пред јавноста и на некој начин се обидуваше да дава некакви смирувачки тонови после тоа што се случи. Значи, сакам да кажам дека Иванов во овој период се обиде да одигра една улога, не знам, на некаков голем патриот, ние го знаеме него како политичар, како професор и така натаму, сметаме дека он не е таков, но сметам дека тој етнонационалистички занос во кој што влезе, веројатно се обиде да го искористи за својата лична промоција. Бидејќи има еден проблем, значи, кај нашиот систем. Ние, да, се согласувам, имаме председател со уставни надлежности, можеби поголеми, но сепак уставот кај нас, правниот систем, сепак председателот го детерминира неговата функција како церемонијална. Значи, фактот дека господинот Глигоров во 92 година не го дава мандатот на првата партија, тогашната ВМРО-ДПМН, која што имаше 37 или 38 пратеници. Не значи дека треба таа компарација да се прави, таа аналогија и тоа да се земе како позитивен пример во нашата политичка историја, бидејќи ако така почнуваме, значи, да ги компарираме работите, можеше да се дојде до
убиства на пратеници во собранието или пак во некакви несакани ситуации. Само уште една реченица ова Кржаловски што вели. Значи, точките на декларацијата на политичките партии на албанците. Значи, јас се осврнав на точките кои што на некој начин ги засегаат условно кажано колективните права или пак етничките барања на албанците. Инаку, точките кои што се содржани во декларацијата, значи владењето на правото, односите со соседите, интеграцијата во НАТО, стојат во декларацијата, стојат и во програмата на ЗАЕ. Бидејќи тоа се општи значи определби стратешки не само на албанците и на македонците и на целата држава, и мислам дека не треба да има никаков значи страв од тоа дека некаква декларација постои и таа може да не се враќаме повторно на нешто што го дебатиравме навистина со месеција, тоа е така наречената платформа. Јас сепак морам да одам на резултатите од анкетата и овој пред Ристевска и јас ќе направам една одговор на тоа како пак политичките партии реагирале по ова прашање и во однос на прашањето дали однесувањето на Иванов придонесува или ја влошила политичката криза. Например, ќе кажам дека однесувањето на Иванов придонесува кон смирање на политичката криза, сметаат дека 71,7% од ВМРО ДПМН. Меѓутоа, за влошување, речиси се идентични резултатите и на СДСМ, дека тој ја влошува кризата, и на партиите на албанците во Македонија. Ако во СДСМ повеќе од 72% сметаат дека ја влошил, кај албанците е над 80%, 89%, 94% и слично. Значи, сега тука имаме еден резултат каде што точно се гледа различните ставови и на албанците по политички партии, меѓутоа и на СДСМ, за разлика од ВМРО ДПМН, кој е како да играше на картата на Иванов да го одолговлекува процесот, да даде повеќе време, да ја тера нивната политика и да се оневозможи побрзо формирање на влада. Само да ви исправам, мислам дека анкетата се однесува на испитаници кои што гласале за ВМРО ДПМН и испитаници кои што гласале за СДСМ, ДУИДП и така натаму, не членови на ВМРО. Дефинитивно за граѓани кои што се бидејќи не како го поддржувачи на едната или на другата партија или на партиите на албанците. Значи, вака, моето мислење е интересно е дека во суштина 20% од гласачите на СДСМ сметаат дека Иванов во суштина влие придонесува кон смирување на политичката криза. Ова го истакнувам како интересно заради тоа што во сите останати прашања вие веројатно ќе ги презентирате. Има консензус во нивното гласачко тело за разлика од ова прашање каде што 20% сметаат дека Иванов нели смирува неговото однесување. Јас тоа ми беше и предмет да размислувам зошто можеби така сметаат. Мислам, ние бевме свесни дека во последниот период после изборите и после всушност обеледувањето на платформата, на тиранската платформа, настана раздлабочување на политичката криза во Македонија и таа настана да биде главен фактор на разединувањето помеѓу македонскиот блок, но и уште под раздлабочување на разликите помеѓу македонците и албанците. Тука два момента се проблематични. Првиот момент кога беше истата обелодената, односно дека беше обелодената после изборите. Во сите консензуални системи кои што ги познавам, политиколог сум и знам многу добро, имаме два вида на решавање на правење на коалиции. Имаме предизборни и постизборни. Постизборните се малку по-проблематични заради тоа што не влеваат иста доверба како и предизборните. И меѓутоа во Македонија се карактеристични постизборните, но никогаш не сме имале ваква пракса каде што имаме платформа која што можеби била предложена на избори, но не била и била гласана од определено гласачко тело, но не била искористена како услов за формирање на влада.
И тоа е вториот проблематичен момент. Зошто го гледам како проблематичен момент? Заради тоа што во услови кога се формира влада имате елитно договарање помеѓу во случајов 2 или повеќе 3 партии кои што се договараат за владата, а платформата има елементи за редефинирање на државата за кои што е потребно да се отворат многу пошироки дебати општествени во кои што ќе бидат вклучени сите сегменти на општеството, и академија, и невладин сектор, и останатите политички партии. Именно дури ако се вратиме на конфликтот од 2001 година, кој што го завршивме со договор кој што ја редизајнираше државата, сепак не беше елитно договарање на 2 партии, туку беше елитно договарање на најмалку 4. Дали ова е начинот на кој што вие оправдувате дека 71,7% од ЕВВ, МРОДПМН симпатизерите или гласачите сметаат дека од консмирување, или пак значи како сметам го дека овие оправдувате 72% од ВМРО-ДПМН и 20% од СДСМ сметаат дека се влошува политичката криза со тиранската платформа, и барањето на Иванов да се откажат од тиранската платформа го толкувам како придонесување на председателот за смирување на истата. Да, иако мнозинството смета дека тој допринел за кризата. Напротив, не, сега ние ги гледаме партиите, меѓутоа генерално испитаниците однесувањето на Иванов 48,6% сметаат дека придонесувал кон влошување на политиката, наспроти 38%. Македонците 46,7%. Кај македонците се 46,7% тука е 7 кон смирување. Да. Крджаловски во однос на улогата на Иванов, само да дополнам дека тој денеска во интервју за Канал 5 кажа дека како да навести одредена амнестија за лицата кои што биле во парламентот и кои што можеби сториле некои кривични дела, дури има убиство за убит во обид, едно такво кривично дело, и ја поремни таа амнестија со амнестијата од 2001 година, зошто е ваквата поделеност, типична поделеност кај ангетираните? За последно го гледав настапот, меѓутоа јас мислам дека тој ги поврза аболицијата од лани со амнестијата на Хашките трибуна, а не стековниве случувања, но не гарантирам, можеби не сум разбрал јас добро. Да, можеби и јас не сум разбрала, добро ми пренесува колегите. Беше брзо. Во однос на прашањето за улогата на Ѓорѓе Иванов, да, релативно очекувано и по партиска и по етничка линија, за да го направиме поинтересно, им контрааргументи за двајцата. И всушност едниот е поддршка на Марија што го кажа, а контра на тврдењето на Сефер Тахири дека нема простор за загриженост од тиранската декларација или платформа, и мислам дека тоа е точно објаснувањето што го даде Марија, дека сепак има и кај гласачите на СДСМ, тие 20%, пошто и у претходната анкета која прашувавме директно за платформата, голем дел од етничките македонци кои гласале за СДСМ се изјаснија против тиранската платформа. Така не е толку за занемарување тоа прашање. Мене ми е окей што и кога зборував за што содржи програмата на владата представена од Заев уште тогаш, уште во февруари до Иванов, јас не видов ни геноцид, ни химни менување, ни знаме, ни слично. Јасно ги имаше овие општи флоскули каде што голем дел од точките на декларацијата се вклопуваат, и вие потврдивте уште две кои се веројатно клучни за албанците: јазикот и економската, односно регионалната рамноправност во дистрибуцијата на средствата, кои по мене не се толку спорни, затоа и не ги нагласив посебно другите точки, бидејќи спорни да е геноцидот и овие со менувањето на химната, знамето и слично, што бари и променен уставот на Македонија. Така да има голем, посебно кај етничките македонци, анимозитет кон декларацијата, како и да е представена таа во јавност. Сега, за мене, и тука е малце контра на она што зборуваше Марија, е прашањето на самата декларација. За мене исто така не е толку проблематична колку што се представи. Второ, се представи на 7 јануари, покрај незгодниот момент што беше Божич, па тој ден баш се објави. Тоа беше пред да се додели мандатот и на ВМРО-ДПМН. Значи, тогаш и тука, мислам, потекнува незадоволството на мнозинството граѓани од постапките на Ѓорѓе Иванов во кризата, бидејќи
тој не побара од ВМРО ДПМН ниту гаранции за мнозинство, а им го даде мандатот. Добро, беше логично да се очекува. Ниту пак зашто разговараат. Ниту па да се откажат од од платформата. Тоа што потоа го побара од ЗАЕФ и кога председателот се поставува во улога на нееднакво постапување кон истите политички актери, доаѓа до ваков резултат дека сметаат дека придонел за влошување. Мислам дека таму потекнува. Јас само да кажам дека иако верувам дека ова прашање најмногу поттикнува дебата кај вас, бидејќи основниот интенција на прашањата се за случувањето во собранието, а ги имаме многу, би сакала да продолжиме со анкетата, иако верувам дека тука се уште можеби ќе имате спротивставени мисли, меѓутоа само една реченица. Денеска ако правите анкета, значи овие кои што се македонците кои што велат дека он придонесувал за смирување на ситуацијата, ќе кажат дека видов пред да доаѓам во телевизијата кај вас на емисија дека он веќе е прогласен за од одредени значи личности, структури и така натаму, веќе му се забележува зошто постапил денеска. Тоа е политичката ситуација кај нас. Значи има една реченица од поранешниот председател на ДПА Армен Джафери кој што велеше дека во Македонија човек може значи да спие како патриот, а може да стане наутор како предавник. Да, мислам дека тоа му се случува на Иванов. Дали го одобрувате влегувањето на демонстрантите во собранието, едно прашањето, меѓутоа и како граѓаните реагираат во одговорите на насилството и врз пратениците и врз новинарите во следниот блок објаснувања од Боби Христов? Многу неодговорени прашања ги следат настаните од крвавиот четврток или од 27 април. Во тој контекст имаме 3 прашања во денешнава анкета. Првото прашање се однесува на генералниот став околу влегувањето на демонстрантите. Дали го одобрувате влегувањето на демонстрантите во собранието на 27 април е прашањето и огромно мнозинство, 79,5% одговориле дека не го одобруваат, а 17,7% го одобруваат, мал е процентот на околу од 3% кои што рекле дека не сакаат или не знаат или не одговараат на ова прашање. Следното прашање се однесува на ставовите на граѓаните околу насилството врз пратениците. Дали насилството врз пратениците е неоправдано, односно кој е нивниот став во однос на оваа констатација? Огромно мнозинство, 81,3%, целосно се согласуваат со констатацијата дека насилството врз пратениците е неоправдано, 6,1% делумно се согласуваат. Некаде над 10% е процентот на оние кои што не се согласуваат или се делумно не се согласуваат, односно 6,6% воопшто не се согласуваат со констатацијата дека насилството врз пратениците е неоправдано или, ако ми е дозволена слободна интерпретација, го одобруваат насилството врз пратениците. Идентични се и показателите кои што се однесуваат во однос на следното прашање, а тоа е за насилството врз новинарите. 86,8% целосно се согласуваат со констатацијата дека насилството врз новинарите е неоправдано и понатаму ги имаме оние истите речиси идентични проценти кои што се однесуваат околу другите категории. Делумно се согласувам, делумно не се согласувам или воопшто не се согласувам. Специфика е тука што немаме некакви колебања кога ќе дојде до споредба или вкрстување на податоците во однос на етничката и партиската припадност на испитаниците. Да, за среќа го осудуваат мнозинството насилството и врз пратениците и врз новинарите и по етничка и по партиска линија. Можам да кажам 74,1% од македонците го осудуваат, албанците 96,8% го осудуваат влегувањето во собранието. Исто така мнозинството македонци го осудуваат насилството и врз пратениците и врз новинарите, а исто така и албанците. Меѓутоа, еве, за сите ќе
кажам и ако ја гледаме и по партиска основа, во однос на влегувањето на демонстрантите во собранието, дали го одобрувате? 36,8% во ВМРО ДПМН го одобруваат, меѓутоа мнозинството 59,5% не го одобруваат. За разлика од оваа партија, во сите други партии, зборувам во партиите СДСМ, ДУИ, ДП, БЕСА и останатите партии, секаде е над 90% осудено ова насилство. Рисевска, претпоставам дека се очекувани вакви резултати. Добро што разумот преовладува, било да се работи за етничка поделеност или партиска. Јас се радувам дека во суштина никој не сака конфликт, ниту пак судир помеѓу македонците и албанците, па резултатите кои што ги дава анкетата се во суштина доста здраворазумски и смирувачки. Она што мислам дека ги води овие 37% од гласачи или поддржувачи на ВМРО ДПМН е да сметаат дека мислам да го одобруваат насилството, е веројатно она интерпретација која што постојано се кажува едно насилство раѓа друго насилство, а тоа тие го гледаат првичното насилство во политичкото насилство во парламентот што се случуваше дента пред да влезат демонстрантите во собранието. И таа состојба на афект која што ја видовме, на гнев изразен во насилно однесување, го сметаат дека е рефлексија на тоа што се случуваше дента во парламентот, и заради тоа и предпоставувам дека го одобруваат. Јас лично сметам дека насилството не е одговор за ништо. Сме организација која што развива политички диалог со различни страни кои што никогаш не седнале на заедничка маса, и сигурна сум дека во суштина за сите прашања има разумен одговор. Се надевам дека ќе биде така, да. Гржаловски, во однос на насилството врз пратениците, исто така и во сите партии над 90%, во ВМРО ДПМН целосно се согласува 63,2% дека не требало да има насилство врз пратениците, меѓутоа прв пат да видам дека 75,5% кај новинарите уште повеќе смета дека не требало да има насилство. Обично ние сме некако на отстрел за разлика, дури и поголем број од луѓето во партиите сметале дека и новинарите не требало да бидат жртви, да не зборувам дека се нормално и кај македонците и кај албанците се осудува на насилството. Добро, јасно е дека во сите прашања двотретинско мнозинство, значи јасно дека скоро консензус што се вели дека не смееше ова да се случи. Прашање на анализа, особено во ВМРО ДПМН, дали требаше повеќе да се направи претходно да се спречи таквото нешто, бидејќи и кога се случи и од после имаше нели изјави дека насилството не е решение, но такви изјави немаше пред да се случи, значи требаше да се смируваат работите претходно. Да, Тахири, ваш коментар во однос на оваа ситуација? Мислам дека никој нормален не би одобрил влегување на демонстранти, особено на насилници, на луѓе кои што беа крвнички насочени кон пратениците, кон избраниците на народот. Значи, не знам, веројатно и тие што кажале дека го оправдуваат насилството и влегувањето на демонстрантите во собранието, веројатно мислеле дека протестот го поддржуваат како политички гест, значи како политичка реакција, а не насилството, бидејќи мислам дека во 2017 година ние сме зрело општество, да не поддржуваме насилство, и сметам дека упадот во собранието, значи не беше упад само кон одредени пратеници кои што заговараат нешто против државата, туку беше упад онака директен кон правниот систем, кон државата, и сметам дека... Да, ве брзам затоа што имаме пауза за реклами пред да почнеме со следниот блок прашања кои се однесуваат на однесувањето на полицијата, но за мене едно од најинтересните прашања со така во оваа анкета е кој стои позади упадот во собранието на 27 април. Останете со нас и по рекламите. Како што најавив, следниот сет прашања се однесува на однесувањето на полицијата во собранието, меѓутоа и кој стои зад целата ситуација, упадот на народот во собранието, меѓутоа и дали очекуваат граѓаните фер судење.
доколку ги имаме... Многу контроверзи, многу неодговорени прашања околу случувањата во собранието на 27 април, меѓу нив и дилемата дали демонстрантите упаднаа или беа буквално пуштени да влезат во собранието, на што секако ќе даде одговор истрагата. Меѓутоа, резултатите од анкетата покажуваат еден генерален заклучок. Имавме 3 специфични прашања, а тој генерален заклучок е дека веројатно самите слики доволно говореа за себе за да испитаниците вклучени во оваа анкета ги донесат своите заклучоци. Првото прашање се однесува на улогата на полицијата, односно дадени се две опции, се извинувам, околу однесувањето на полицијата. Дали таа овозможи ескалација или смирување на насилството. Значи, на прашањето со кој од следниве изјави за однесувањето на полицијата за време на упадот во собранието се согласувате, 57% изјавиле дека полицијата овозможи да ескалира насилството, 26,7% е процентот на оние кои што се изјасниле дека полицијата овозможи да се намали насилството и 16,3% на оние кои што не знаеле или одбиле да одговорат на ова прашање. И секако едно од најспецифичните и најинтересни прашања е перцепцијата за тоа кој стои зад упадот во собранието на 27 април. Со 40,5% од одговорите, нашите испитаници сметаат дека зад нападот стои ВМРО-ДПМН. 20% сметаат дека никој, односно толпата сама упаднала. 8,7% сметаат дека зад нападот стојат странските служби. 4,6% сметаат дека зад упадот во собранието и се што таму се случуваше стои Социјалдемократскиот сојуз. 25,4%, што не е занемарлив процент, или не знаат, или одбиле да одговорат на ова прашање. И покрај ваквите ставови, покрај сите недоумици, изненадува големата верба во правна разрешница. Прашавме дали очекувате да има правна разврска и фер судење за насилствата во собранието од 27 април. Бројките говорат сами за себе, 62,2% веруваат или очекуваат правна разврска и фер судење, 28,9% не очекуваат да се случи тоа. Сега, специфика која што веројатно ќе биде предмет на понатамошна ваша анализа, Жане, се некои разлики кои што се јавуваат ако овие податоци, дел од одговорите на овие прашања, особено на второто прашање околу тоа кој стои зад упадот, се споредат по етничка и партиска припадност на испитаниците, но за тоа оставам да аргументирате во натамошниот дел од дебатата. Ова беа резултатите во однос на тоа кој стои зад упадот во собранието на 27 април. Кај албанците 74,2% сметаат дека стои ВМРО-ДПМН. Кај македонците тоа го сметаат 31,2%. 25,5% сметаат дека спонтано е влезено. Ако гледаме во однос на политичките партии, во ВМРО-ДПМН сметаат 39,9% дека толпата спонтано упаднала, а 19,4% сметаат дека се странски служби. За разлика од нив, над 60% во сите останати партии, зборувам СДСМ и партиите на албанците, сметаат дека ВМРО-ДПМН е одговорна за нападите. Ја гледаме тука реакцијата и по етничка основа и по партиска и дека се усогласени овој пат етничките со партиските одговори во однос на тоа кој стои за сето ова. Меѓутоа, еве во претходниот одговор кажавте дека ВМРО-ДПМН можела да превенира на ваквата состојба. Од друга страна ќе се потсетам на она што го кажа и Марија, дека биле револтирани можеби граѓаните заради претходните случувања, па и влегле во собранието. Меѓутоа, дали доколку ВМРО-ДПМН не се согласуваше со изборот на Талат Џафери за председател на собранието, можеше поинаку да реагира или пак едноставно можеби немаше контрола над ситуацијата и не очекувала дека Народното собрание
каде што ќе влезе народот, не може да го контролира и ќе почне ескалација на судирите. Уште еден податок кој го знам заради учеството во изработката на податоците, а не го спомена, е дека 6% од оние кои гласале за ВМРО сметаат дека ВМРО стои зад упадот во собранието, што дополнува на тоа се надоврзувам на она што го кажав претходно, дека ВМРО требаше да направи повеќе, да не дојде до ваква ескалација, значи пред да се случи тоа, да има јасна препорака, така да кажам, дека насилството не е решение, она што се кажа и самиот председател на партијата Груевски го кажа и во ова студио и истата вечер кога се случи упадот, дека насилството не е решение, но таква реченица немаше во целиот тој период и веројатно се прашање тука, затоа се припишуваат веројатно од сите други дека ВМРО најодговорно, можеби не директно да стои, но најодговорно за оно што се случи. И па индиректно и на овие 20% кои сметаат дека само иницијативно, бидејќи риториката која се градеше до тој момент им даде за права, а главно се беше во функција на она што возборуваше ВМРО ДПМН, дека не треба да се дозволи таква разврска, односно да додека не заврши се таа точка која се расправаше, да нема избор на председател на собранието. Сефер, она што се спречи за среќа беше меѓуетнички судир. Претепувањето на села од страна на лицата кои се сега обвинети за, односно има истражна поставка за убиство во обид. За среќа тој го преживеа тој напад, меѓутоа можеше многу лесно да се случи да дојдат албанци на некој начин, еве да речеме наводници, да се осветат. Оној кој е свесен дека тоа можело да се случи, пак одам на оваа линија, може би требало да превенира колку таа реакција е спонтана или е диригирана. Јас морам да кажам дека во претходната во емисијата Код дури зборев за тоа дека тоа може би е организирано, смислено, управувано од одредени центри и не е туку така наивно. Значи, прво ќе кажам дека ја гледав емисијата Код, таму како поранешен новинар можам да кажам дека сте вложиле доста голем истражувачки труд и таму мислам дека има детали кои што покажуваат на организираност и на неспонтаност на целата ситуација. Прво, околу тоа како се однесуваше полицијата. Значи, тоа што го имавме на терен, не сум јас никаков експерт по безбедност, нити можам да толкувам од аспект на стручноста на полицијата, но лаички од тоа што го гледавме, значи можеше да се види дека таа е тотално дезорганизирана. Тоа се должеше на расветлувањето на полициската шема која што ја објасни министерот за внатрешни работи. Значи, всушност, таа вечер ние не сме имале полиција која што функционирала врз база на координација и така натаму, односно оперативниот штаб и министерот биле сосема во различни позиции, дури имаше објаснување и од самиот министер дека таму ситуацијата не била баш мирна и таму можело да има конфликт, па веројатно тоа дополнително ќе го загрозуваше мирот и стабилноста и така натаму, а од аспект на тоа дали партијата ВМРО стои зад нападот, односно влегувањето во собранието. Значи, можеме да се потсетиме од моментот кога ДУИ објави дека не влегува во коалиција, значи од прогласот на ВМРО ДПМН, од реториката за ноќ на ножеви од страна на експонентот на оваа партија Валентина Божиновска, од соопштението на ВМРО ДПМН кој што вели дека СДСМ и политичките партии кои што ја поддржуваат власта и сегашната, значи идната власт, односно парламентарното мнозинство, заговарат некакво сценарио кој што може да се реализира со насилство или пак со други значи насилни средства. ВМРО ДПМН вели дека ние сме спремни да одговараме. На што упатува тоа? Тоа упатува на директен повик до членството, до симпатизерите, до таа организирана група која што се нарекува за заедничка Македонија, а извикуваше, снимени се, вие
сте ги пуштиле. Значи, извикува пароли за чиста Македонија, клети шиптари и така натаму. И сето тоа, јас не велам дека Груевски ги повика директно, но индиректни, скриени, суптилни пораки за насилство во собранието имавме цело време. И може да се биде човек само наивен, да верува дека случајности се во прашање. Да верува дека тој актер Владо Ивановски. Тешко ми е да го нарачам актер, значи после толка без етнички кон одредена етничка групација и така натаму, значи многу е тешко да се мисли дека тоа не беше организирано. Треба исто така да се биде наивен дека Борис Дамовски, Бетмен или пак таа групација која што беше во организацијата на тие протести не беше координирана со ВМРО ДПМН или пак тој што денеска си поднесе оставка Игор Дурловски. Мислам дека Македонија е мала земја, знаете како е, ние сите се познаваме тука. Ги знаеме релациите, и лични релации, и бизнис, и клиентелистички релации. Знаеме колку добил Владо Јовановски од владата за проектот за чудесна Македонија, за отпосле да се реализира тоа, ама во негативна смисла, да станеме чудесна држава. Во однос на полицијата Ристевска, заборавив да ги споменам, јас отидов директно на прашањето кој стои за сетова, меѓутоа кога станува збор за однесувањето на полицијата, ако ги гледаме по партии, значи 51,8% во ВМРО ДПМН не сметаат дека полицијата овозможи да не ескалира насилството, само 25,1% сметаат дека таа овозможила да ескалира насилството, за разлика од останатите партии, каде што над 80% сметаат дека полицијата овозможила да се ескалира насилството. И во однос на исто така прашањето дека сето тоа очигледно никој не го спречи во собранието, дури ни полицијата, и прашање како смеја да дозволат да влезат маскирани лица и да им се шетаат пред нив и слично. Дали и сметате дека освен одговорноста можеби на пониските полициски структури, можеби тоа треба да се бара едно повисоко ниво и да се најде организаторот вистински на сите овие настани? Вака, јас мислам, мојот коментар е методолошки во однос на овие две прашања. Сметам дека прашањата, односно ова изјава, овие две изјави кои што го користат зборот овозможи е многу нестрекно избран. Друго ќе беше да беше полицијата спречи да ескалира насилство или не спречи да ескалира насилство, но ова овозможи е многу активен збор, многу активен глагол. Прашањето веројатно извлечено од однесувањето на полицијата. Напротив, сметам дека овозможи е активен глагол кој што сугерира дека полицијата била вклучена во создавањето на условите за насилството да настане. Токму тоа е прашањето. И ако тоа е така, во тој случај се знае каква е хиерархиската структура во полицијата, барем армијата и полицијата се најхиерархиски поставени. И се знае како оди следот на наредби во овие две организации, и од тука можеме да ја бараме нормално и одговорноста кај оние кои што раководат со тие два ресора, значи МВР и армијата, во услови кога полицијата не би можела да се снајде, нели знаеме дека армијата може да биде повикана, но имајќи в предвид дека имавме и повредени полицајци во полицијата, кои што беа нели на местото на настанот, но исто така дека имавме и реакција од претениците на ВМРО ДПМН за време на насилството во парламентот, кој што сугерира дека тоа не е толку координирана акција во која што ВМРО ДПМН единствено действува. Тука ќе се осврнам на ова второ прашање, кое што исто така мислам дека е проблематично методолошки. Зошто? Заради тоа што во суштина кога се прават
истражувања на јавно мислење за перцепции за едно прашање, ваквите прашања, кога е на целата држава, значи на репрезентативен примерок од целата држава, не се сметаат за релевантни податоци, заради тоа што перцепциите кои што ги имаме тука се проектирани перцепции кои што се создадени од општеството, а не се од оние кои што учествувале директно во настаните. Значи, тоа истото го имаме, дозволете ми, за ова сум експерт. Значи, за ова сум експерт. Значи, еве ќе ви кажам дека кога правиме анкета за јавни услуги, никогаш нема да ни ја прифатат задоволството од услугите на граѓаните кои што ја користеле здравствената услуга, ако ја правиме на целото население, заради тоа што во тој случај имаме проектирана перцепција. Тука Кржаловски ќе мора да се вклучи. Во овој случај имаме перцепција на целата земја, а не на оние кои што учествувале. Оние кои што учествувале во влезот, тие што биле во собрани и што тепале, требало да ги анкетираме за да ни кажат мислење. Значи, не влегоа сите за да тепаат. Или пак пратениците од различните партии. Не влегоа сите за да тепаат. Сметам дека тие кои што влегоа во собранието требаше да бидат прашани дали некој ги организираше, дали толпата спонтано упадна, дали СДСМ ги организираше, дали ВМРО ги организираше, дали странски служби ги организира. Во овој случај имаме проектирана перцепција. Кржаловски? Да, за второ не се слагам, додека за првото може да веројатно да дали зборчето овозможи, како што се изрази Марија, несрекно избрано, можела подобра формулација, веројатно да. Ситуацијата да беше друга, извини, само една реченица, може? Значи, полицијата да спречуваше влегување на толпата, во тој случај можеше прашањето. Очигледно е како полицијата ги отвара вратите. Да, во тој случај одговорна полицијата е НУХИУ и треба да ја бараме одговорноста таму. Значи прашањето се води од тоа што направи полицијата во тој законот е јасен. Таа полиција што беше во парламентот, а не НУХИУ. Јасно тоа и прашањето се затоа е така поставено. НУХИУ е тој кој што е одговорен за полицијата, така што тој дава наредба. Сликата што видовме во парламентот го направи прашањето. Јасно, но за ова второва не се согласувам дека тоа што Марија го кажува, мислам со формулацијата дека може би е проектирана, да, но ова е прашање кое е од национален интерес, ова е прашање кое го засега секој граѓанин на Република Македонија. Спорам дека оваа состојба на перцепција е проектирана перцепција, а не перцепција на оние кои што влегоа во собранието, и тоа е клучната разлика и таа е битна. Инстанции ќе си одат на суд тие што ги обвинија и ќе си кажат кој ги е организирал. Затоа има суд и постапка и точно ќе се утврди. Затоа ова прашање на анкета од интерес за целата држава и за мене е сосема релевантно да се праша и не праша кој учествуваше, туку кој стои, значи кој каква е перцепцијата на граѓаните, кој го организирал ова, како викаат кои се извршителите, ова што ти го кажуваше за извршителите, тоа ќе се открие на суд дали некој организирал и давал наредби. А за ова е она што уште од атентатот на Глигоров го спориме, кои били извршителите, ама и кои биле организаторите и инспираторите. Тоа е прашање повеќе за овие две работи. И таму или самите ќе кажат, или никогаш нема се дознае како случајот. Да, ама колку е ова релевантно за било каква дискусија, а каква е нашата перцепција за кој го организирал настанот или кој го организирал атентатот? Јавноста не сме да се изјасни за прашање од вас. Не, јас не велам дека не сме. Јас викам колку е релевантно за оваа дискусија да ја водиме. Видете, прашањата, значи според вас во анкетата, колку што ве сватив, требало да се однесуваат и да се прашат, да речеме само оние кои што сега моментално одговараат кај јавен обвинител или полицијата ги лоцирала, пошто за да можеме да направиме анкета. Дали вие како човек што прави анкета тоа ќе го направите? Не, ја ви велам дека ова не е релевантен резултат за перцепција околу кој стои позади упадот, заради тоа што е проектирана перцепција. Дали вие ќе ја правевте така анкетата? Ќе одете до јавно обвинителство да ги сочекате пред јавното обвинителство? Ова прашање немаше да го поставам воопшто, заради тоа што ова е прашање кое што не може граѓаните да го дадат одговор да влезам во конфликт. Во однос на прашањето дали очекуваат фер судење, исто така мислењата се дека дали очекувате да има правна разврска и фер судење за насилство собрани, оптимистички е дека 62,2% смета
веруваат дека ќе има фер судење, меѓутоа еве морам да го цитирам тука и Иванов од вечерашното интервју, кој вели: ние во 2001 година имавме воен конфликт, па најдовме начин за помирување. Доколку сакаат новите пратеници, новиот состав на собранието да покажат акт на добра волја на помирување, нека го направат тоа што беше направено по конфликтот во 2001. Тогаш собранието ги амнестираше, вели Иванов, воените злосторници. Само да додадам дека Иванов како да сака тоа што побрзо да се направи, затоа што вели тој не би можел да аболицира, меѓутоа многу долга била постапката и бара побрзо да бидат амнестирање на бара одговорноста да ја преземат други по постапките негови што доведе до ситуација. Да, не, тој мислам дека прави на паралела на нешто што не може да се спореди. Мислам дека ова е неодговорност и мислам дека Иванов денеска, според мен, и од аспект на односите со јавноста, значи комуниколошки, не требаше да се појави во јавноста, бидејќи знаете како е, да ја манипулирате јавноста 2,5 месеци, дека нема да прифатам, дека ќе прифатам гаранции, дека нема да се спроведе тиранската платформа, декларацијата и на крај да му дадете мандат на истиот човек со таа програма која што излезе Заев пред јавноста. Сметам дека Иванов, он е професор по политички науки, затоа ме чуди. Ме чудеше цело време. Значи, он се однесува тотално, најмалку што можам да кажем е неполитички. Настрана тоа што неговите постапки се недржавнички и така натаму, бидејќи он требаше да се грижи за чување на унитарноста во рамки на Република Македонија, но требаше да се грижи и за другите аспекти, меѓуетнички и така натаму, меѓуполитички, бидејќи он е на некој начин тој што може да биде или треба да биде, нема да биде во иднина по оваквите постапки некаков гарант за политички диалог. Заев денеска му отиде, веќе нема да му отиде, он знае. Значи, а тоа не е добра практика, бидејќи председател... Да, не сака ни да отидат на лидерство. Не, добро, албанските политички партии нема да му одат никогаш, ама тоа не е добро, пак велам, бидејќи сепак треба да има некоја формална, церемонијална институција која што може да служи за диалог политички во иднина, а Иванов тоа нема да биде. Пауза за реклами, одиме во завршница на последните два прашања од анкетата кои се однесуваат на изборот на Талат Џафери за председател на собранието. И на крај последните прашања кои се однесуваат на изборот на Талат Џафери за председател на собранието и ве ги одговорите од анкетата. За парламентарното мнозинство легитимен, за новата опозиција нелегитимен председател. Талат Џафери беше избран во специфични околности како председател на собранието. Меѓународната заедница веднаш го призна неговиот избор и го поздрави. Веќе следниот ден ја имаше и првата официјална посета на Брисел. Но каква е перцепцијата на граѓаните? Тоа е нашето прашање вечерва. Две прашања се поврзани со изборот на Талат Џафери. Првото е дали според вас процедурата за избор на председател на собранието на Република Македонија беше легитимна. Одговорот е не, 49,1% и 39,6% сметаат дека изборот на Талат Џафери е легитимен. Не знам или одбиле да одговорат 11,3%. Имаме уште едно прашање кое што се однесува на изборот на новиот парламентарен спикер, а тоа е дали се согласувате со изборот на Талат Џафери за председател на собранието на Република Македонија. 50,3% од испитаниците во нашата анкета не се согласуваат со изборот на Талат Џафери за председател на собранието, 44,2% се согласуваат, 5,5% е процентот на оние кои што одбиле да одговорат или не знаеле како да одговорат на оваа прашање. На што се должи оваа разлика од некаде 6,1% поен во неприфаќањето на Талат, во несогласувањето со изборот на Талат Џафери за председател на собранието? Тоа веројатно се должи на поларизацијата и разликите кога е во прашање етничката припадност, бидејќи податоците споредбени покажуваат дека поголем негатив
негативен став има кај македонците, но препуштам сепак сето тоа, за да не ја оптеретуваме оваа презентација, сето тоа да биде аргументирано во текот на дебатата. Жане, повелете. Овие прашања дадоа интересни одговори. 49,1% од луѓето сметаат дека процедурата за избор на председател на собранието не беше легитимна. Дали се согласувате за изборот на Талат Џафери за председател на собранието? 50,3% не се согласуваат. Сефер, дали сметате дека процедурата го наруши, да речеме, имиджот на Талат Џафери, па не се согласуваат, или пак самата личност? Пак да се кажам, значи од аспект на човек кој што долго време го следеше собранието, значи никогаш легалноста, тоа што пишува во уставот, во законите, не ја детерминираше политичката ситуација или политичкиот договор во собранието. Во многу моменти, значи тоа што пишуваше во уставот, значи се отскокнуваше со политички договор. Меѓу другото, тоа ќе се прави и сега за локалните избори, за значи новите локални избори. Ако одиме по таа логика, и тие локални избори нема да бидат ни легални, ни уставни и така натаму, туку јас истакнувам секогаш дека демократијата покрај тоа што е процедура, неспорно е, таа мора да се сфати на тој начин да го одразува значи мнозинството, волјата на мнозинството. Волјата на мнозинството во собранието беше искажена од страна на пратениците од СДСМ и другите политички партии на албанците. Не гледам никаква значи спорна точка во однос на легитимитетот на господинот Талат Џафери, бидејќи за него гласаа 61 пратени, господинот Ахмети не беше дента во собранието. Тоа може да се види од снимките. Имаше многу реакции за тоа дали господинот Бранко Манеловски бил во собранието. Јас на Facebook мрежата истакнав значи слика од него како он гласа за господинот Талат Џафери и мислам дека ова прашање е затворено. Реакциите на меѓународната заедница именно на тоа укажуваат. Ние не можеме да им солиме памет на нив за демократија. Добро, процедурата се спроведе, мандатот е денеска даден. И за легитимитет. Мислам дека они беа јасни. Значи земјата во која што демократијата значи е основа на политичкиот систем, Соединетите Американски држави ни кажуваат дека изборот е легитимен. Ристеска, вашиот коментар за овие одговорите на овие две прашања? Јас мислам дека има две димензии ова прашање. Прво, дали изборот на председателот на собранието на Република Македонија беше легален, значи дали процедурата беше испочитувана како што е запишана во деловникот на собранието. При тоа би сакала да нагласам дека деловникот на собранието е еднаков на закон, заради тоа што се избира со апсолутно мнозинство на гласови и не би требало, мислам, треба строго да се почитува. Правилата не беа почитувани и затоа во суштина мислам дека изборот на председател на собранието не беше легален и тоа е потврдата што ја добиваме и од резултатите и од оваа анкета. Најголемиот број, особено на македонци, на 60% се определила за оваа опција. Другиот момент, дали е легитимен председател. Видете, тука можеме да зборуваме од аспект на историја, од аспект на мислам, може да не биде правна или пак политичка дискусијата, или пак историска. Можам да кажам дека во Македонија праксата е да избираме председател кој што на собранието кој што е прифатлив и за позицијата и за опозицијата, заради тоа што не е точно. Не е точно. Воопшто тоа не е точно. Ќе ви дадам шанса да ми не беше таков. Тито Петковски не беше за него таков. Да гласаше и опозицијата и првиот и вториот пат, така што сметам дека историските, мислам, најдобрата пракса од Македонија ни покажува дека секогаш го бираме првиот меѓу еднаквите да биде прифатлив. Тоа не велам дека Талат Џафери не е прифатлив. Мислите дека тоа сметам дека меѓутоа ниту со деловникот, ниту со ништо не е така утврдено дека треба да биде. Затоа велам историски најдобра пракса.
Мислам дека Талат Џафери беше прифатлив и за ВМРО ДПМН како опција. Сметам дека проблемот тука е нели неиспочитувањето на процедурата. И сега легитимитетот, ако го спориме, ќе биде легитимитетот, знаете, поддршката. Поддршката можеме да ја спориме од аспект на колку гласале за него, но поддршката исто така од фактот дека доаѓа како пратеник на ДУИ, а ДУИ на последните избори имаше де факто многу лош резултат во споредба со другите, што значи ја изгуби довербата и легитимитетот кај албанското гласачко тело. Во исто време можеме да погледнеме исто податоците со кроспотабулациите, кои што ни покажуваат дека и приврзаниците на ДПА во 70% и повеќе не ги поддржуваат не гласаше за Талат Џафери тоа. Точно. Сега веќе кога зборуваме за легитимитетот, тој кај албанското гласачко тело представено во парламентот е проблематичен. Зборуваме за различни ставови во однос на личноста Талат Џафери, кажалост? Не во однос на личноста, во однос на... Да, легитимитетот веројатно не е спорен во смисла на поддршка на мнозинството и да не беше претходната обструкција каде што имаше веројатно бајаги прекршувања на деловникот, бидејќи не се зборуваше до точката на дневниот ред, туку за тиранската платформа имал милион други работи. Се доведе до оваа ситуација да така се постапи, меѓутоа по мене како преска што реков, не треба да се занемари особено кај албанската етничка заедница одговорот на чувството на македонците за неприфатливост на таа тиранска платформа. Така не треба да се занемари овој огромен процент, значи мнозински процент кои сметаат дека нелегитимна беше процедурата или нелегална, како што по коректно се изразува Марија, бидејќи и самиот Сефер го искажа сомнежот, значи дали имало 61 дигната рака. Не сомнеж. Да го објасни дека е потврда. Меѓутоа, бил во собрание. Ако бил, зошто не ја водел седницата, каква најстар, на пример? Значи, таму видовме во кои услови се водеше седно, тој бил најстар. Седницата. Тој требаше, плюс господин Заев, кога беше во оваа студија, рече најстариот пратеник во моментот ја водеше седницата. По деловникот не требаше да води Трајко Велјано. Јас мислам дека не спорам тоа. Јавната дебата Кржаловски, значи јавната дебата ја слушам и професорката Ристевска. Јавната дебата не треба да се води по логика на легалност или пак процедурално. Затоа што ние имавме узурпација на институцијата собрание. Друго е да обструирате закон, не знам, некое друго буџет. Друго е да обструирате формирање на државни органи. Тука се работеше за директен упад врз уставноста на Република Македонија, бидејќи малцинството во собранието не го обструираше изборот на Талат Џафери, го обструираше конституирањето на централните државни органи, влада и пред други државни органи. Ние практично ќе останавме, знаете како, ќе влеговме во не само политичка институционална криза. Свето окей, ја тоа на претходни емисии го кажував дека тоа треба да го направи мнозинството, да се собере каде се собере и да го направи тоа што го направи, ама не го направи како што треба, тоа го кажам. Бидејќи и јас не сум убеден дека 61 рака имаше кренато. Ама еве да речем и са со ова и плюс друго е проблемот. Снимки обележани сите пратеници еден по еден 61. Добро. И ако има таков доказ, ја ќе се уверам. Ама 5% нема или вие употребувате аргумент меѓу Америка дека признала пола сат после. Како изброја они за тие пола сат? Или сад додека стигна сообщението. Кржаловски, зашто не прашуваш значи, не е тоа аргумент, сакам да кажам. Не е аргумент дека ние не можеме на нив да им продаваме теорија за легитимитет. Добро, ајде некој председател на собрание. Ама 50% се уште го сметаат и тоа ќе продолжи да биде така, значи од граѓаните. За да спомена, за да се спречи тоа, бидејќи се уште нема продолжение на седмицата. 94-та имавме избори во кои што не учествуваше ВМРО ДПМН и имавме власт, и имавме опозиција, ВМРО ДПМН правеше грешка и не учествуваше. И видовме што се случи тие 4 години на владење. Како за да се бойкотираше овие 2 години и видовме што се случи тие 2 години. Сакам да кажам дека такви моменти на оспорување, на непризнавање на легитимитет, на легалитет и така натаму ќе има во иднина. Ама ќе
тоа викам ја, и сега ќе продолжи, бидејќи ВМРО ќе се повика меѓу другото на оваа анкета дека 50% од луѓето. Нека продолжи. Ама зошто да не се официализира во собранието исто тоа, што се случи на Да се вратиме сега пак на почеток со пред не. Со сите пратеници да се гласат, не да не функционира месецот. Не функционира тоа. Да може безпредметни расправи. Видете сега. Добре, не функционира така. Да, одиме во завршници. Тоа беше обид на ВМРО ДПМН и на Трајко Велјановски да го изманипулира мнозинството и да се врати процедурата од почеток. Мислам дека така не функционира. Може би недостасувало прашањето на што предходеше ваквиот избор. Очигледно се беше вон легитимност, легалност или сличност. Слично, да. Меѓутоа ми е жал што веќе на ова најинтересно прашање можеби за вас мораме да завршуваме емисијата. Меѓутоа еве можете да продолжите да си разменувате фотографии или факти во однос на ова прашање. Меѓутоа за жал се согласувам со тоа дека можеби овој процент што не е за занамерување 50% од анкетираните сметаат дека овој избор на Талат Џафери за нив не бил онаков каков што треба. Ви благодарам за учеството во оваа анализа на прашањето од првата анкета на М-Проспект што ја направи за МЦМС и за Телма. Во петок следува втората анкета која се однесува на рейтингот на политичките партии и на рейтингот на политичките лидери. Затоа бидете и утре вечер со топ тема на ваша страна со Оливера Трајковска, меѓутоа следете го изданието и во петок каде што ќе можете да ги видите резултатите од оваа анкета.